Почитувани, безбедноста на граѓаните е драматично нарушена. Полициските службеници, наместо да ги штитат од криминал и од закани, сведоци сме дека некои од нив вршат најбрутални убиства, какви што не се паметат во македонската криминологија. За жал, раководството на МВР спие и нема оперативни информации и не може да го превенира дури ни криминалот на кој што се оддале одредени поединци. Дали е тоа заради фотографиите кои што ги имаат со актуелниот врв на Министерството или политичките врски? Треба да одговори најодговорниот министерот Оливер Спасовски. Наместо одговор, тој одлучува да го набедува ВМРО ДПМН и не зборува за поврзаноста на неговиот заменик со убиецот. Замижувањето пред фактите нема да ја врати безбедноста на граѓаните. Напротив, испраќа порака дека со фотографијата со функционери од СДСМ или ДУИ има дозвола за убиство. Почитувани, со умисла да се убие човек и потоа да се запали неговото тело може да биде резултат само на еден нарушен ум. Оваа вест ќе беше вознемирувачка доколку сторителот беше некој психопат или серијски убиец, но вака е вистински шок. Буквално сите се вознемирени како е можно вакви луѓе да имаат позиции во полицијата и да се фотографираат и уживаат најголема поддршка од највисоките функционери во Министерството, вклучувајќи и јавни обвинители. Само Оливер Спасовски мува него лазе околу случувањата во МВР. Затоа Спасовски мора да си даде оставка. МВР мора да одговори дали имале информација за незаконските действија од страна на полицискиот службеник пред да изврши брутално убиство и како постапиле. МВР исто треба да одговори и доколку немале информација зошто немале и кој ќе понесе одговорност. МВР треба да одговори и дали полицискиот службеник кој што е свиреп убиец имал психичко нарушување и дали политичките врски му помогнале да ги помине здравствените прегледи. Залудно е Оливер Спасовски да се обидува да ја убедува јавноста дека е нормално полициски службеник да застрела човек и потоа да го запали. Овој случај покажува на кое дереже е доведено МВР и какви се луѓе добиле овластување да носат пиштол и друг вид на огнено оружје. Оливер Спасовски за ова мора да понесе одговорност. Бегање и одговорност за ова нема да има. Одговорност мора да има и од Нухиу кој е сликан со убиецот. Дали основното јавно обвинителство ќе го повика Нухиу да ги објасни фотографиите? Спасовски молчи и исто не ни коментира дали се сретнал со Артан Груби и Јагим Нухиу за да ги праша дали и какви се нивните врски со убиецот. Доека МВР лаже дека законот важи подеднакво за сите, нашите граѓани ја плаќаат цената со сопствените животи. Затоа се исплашени. Време е Спасовски да се посвети на неговата политичка определба и срамен ангажман за промена на името и да остави професионалци во МВР да ја водат работата. Спасовски мора да понесе одговорност. Оваа хаотична состојба е директна последица од неговата неспособност. Социјалдемократскиот сојуз мора да си замине. Ви благодарам.